Добро вечер, почитувани гледачи, добар ден за оние кои не гледат во текот на денот. Јас се навикнав на овој убав фон од штурците во градскиот парк и мислам дека до крајот на оваа сезона отворена за ќе снимаме овде, бидејќи многу пријатно се чувствувам и во преплодневните и во поплодневните часови. Денеска попладне разговараме со Тони Нешковски, доктор Тони Нешковски, координатор на советничката група на ВМРО ДПМН во Советот на општина Кавадарци. До сега ни еднаш немам разговарано со советниците, ниту они кои партиципираат во Советот, и тоа оваа серија ја правам во пресрет на локалните самоуправи, на локалните избори со цел да потврдиме или негираме дали сме работеле добро во изминатите 3 години 5-6 месеци или пак не. Што е тоа што како ама не го оставаме за наредните генерации? Велат дека во Кавадарци никогаш не се градило толку многу како сега. Дали е така, не знам, ќе ви каже Тони. Докторот, според мене, спаѓа во генерацијата на млади политичари на ВМРО ДПМН чие време доправа доаѓа. Тоа е моје размислување. Неговиот потенцијал, неговиот вокабулар, бирањето на зборови за спротивниот табор е доказ дека вниманието кон спротивниот соговорник или демократскиот израз е на многу високо ниво. Тоа сметам дека ми дава за право да заклучам дека тој може во иднина да биде многу често присутен на нашата политичка сцена. Дали е така, ќе покаже времето. Во денешната емисија сакам да проговориме отворено, како што тој отворено излегува на сцена на нашиот совет и зборува за проблемите или пак се дискутира, се спори со противниците од другите партии за одделени проблеми. Сакам и во оваа емисија тоа да го направи со цел да биде погледана и послушана емисијата. Едноставно, сакам најпрво да му посакам на Тони добар ден. Ви благодарам. Поздрав до гледачите на вашата емисија, поздрав до сите граѓани на општина Кавадарци. Кој е Тони Нешковски, доктор Тони Нешковски? Значи вака, како што кажавте, сум дел од Советот во овој мандат, од Советот на општина Кавадарци, истовремено и координатор на советничката група на ВМРО ДПМН, но мојата професија е доктор на општа медицина, вработен моментално нели во јавна здравствена установа општа болница Кавадарци и моментално специјализант по уролошка хирургија. Така да моментално сум нели и во Скопје и во Кавадарци, но успевам да најдам време за сите активности. Успевате да најдете време и за Советот на општина Кавадарци, каде мислам дека од еден друг ваш член наследивте координаторска функција многу важна за Советот. Точно, да. Значи претходниот координатор на советничката група, господинот Зоран Јованчев, откако отиде пратеник во Народното собрание на Република Македонија, јас ја презедов таа функција координатор на советничка група на ВМРО ДПМН, што им представува особена чест и задоволство. Што ги разликува координаторите од обичните советници на било која партија? Па буквално мислам дека не ги разликува ништо од другите советници. Едноставно нели кога има координација, координаторот треба да ги повика останатите членови што се на таа советничка група, нели, во случајот предводено од ВМРО ДПМН, каде што припаѓам и јас. И едноставно дискутираме, носиме заклучоци, носиме одлуки сите заедно. Ги пренесувате ли ставовите на партијата на собранието, односно на Советот? Во смисла дали дали вие сте мост меѓу ставот на партијата за одреден проблем и Советот како тело во кое одлучува за... Да. Значи има ставови и одлуки кои што ги презентираме нели како политичка партија во Советот, но пред се ние работиме во интерес на граѓаните на општина Кавадарци и има за некои одлуки кои што во нашата нели во мојата матична партија ги представуваме како тоа треба нели тие да се решаваат, така да тие се прифатени од страна на општинскиот комитет конкретно за Кавадарци. Дали некој твојот став, личниот став или гледање на работа, ако е различен од партијата или пак различен од Советот, од мнозинството, го наметнувате со дискусија? Да. Има ли така? Особено ако се работи нели за интерес на граѓаните. Се случува некоја промена која не е став и на партијата или партијата малку доси со одреден заклучок, вие гледате дека проблемот треба брзо да се решава и го истиот став пренесувате јавно. Да, во тој случај нели како советници имаме дозвола, нели тоа деловникот го дозволува да викнеме и пауза нели на совет и да имаме една 5-минутна дискусија каде што нели тие нови одлуки и ќе ги презентираме меѓу нашите советници и нашата советничка група и после тоа исто така ги презентираме
пред сите советници, нели се носи одлука секој според својот став. Намерно тоа ни го прашувам за овие поединости со оглед на тоа што не е се така лесно и едноставно како што изгледа кога се гласа од одреден проблем. Слушнав неофицијално дека најголем дел од работите се решаваат на комисиите за расправа. Дали е тоа точно? Точно. Што значи тоа? Значи се случувало и со часови да имаме дискусии на тие комисии. Често пати советот знаел да доцне и по 2-3 часа, затоа што одредени комисии не се завршени и одредена дискусија и одлука не е донесена. Значи таму имаме состав во одредена комисија, има и од сите политички партии, така да таму се води една длабока дискусија, се води една дебата каде што има и конфликти, има и не мислам за физички, али има дебатирање и таму успеваме во поголем дел од проблемите, успеваме таму да ги решиме и после тоа на совет едноставно да поминат така како што треба и како што е најдобро за жителите на општина Кавадарци. Од 79 година ја следам работата на советот на општина Кавадарци, порано беше собрание. Ми се чини и го тврдам тоа како новинар дека овој совет на општина Кавадарци има најхрабри, најплодни и би рекол народски речено најдобри одлуки во својот мандатен период. Дали се сложувате со мене, дали вашиот совет едногласно работејќи според ставовите на партијата, на градоначалникот, на председателот на советот, на членовите на ВМРО ДПМН е навистина таков или не? Па да, имало доста важни одлуки кои што ги донел овој совет. Како што кажав претходно, ние често пати дебатираме, дискутираме во тие комисии за да ги донесеме правилните одлуки. Ако има некои несогласувања од страна на одредени поединци или политички партии, тогаш одиме заедно на координација исто така и со градоначалникот, каде што наоѓаме едно заедничко решение кој што е сепак во интерес на граѓаните. Па не знам, нека кажат самите граѓани како овој совет работел во изминатеви 4 години, дали имаме донесено важни одлуки, дали сме работеле во интерес на нив, така да околу овоа прашање оставам повеќе народот да процени и да се изјасни. Од 17 година до 21 ми чини дека и менталниот склоп или начинот на донесување или практикување на политиката во советот е поинаква од претходниот состав, односно претходните состави. Сега не е во прашање став на партија, став на било кој субјект или пак да речеме политички орган, туку став како да се дојде до решението за граѓаните. И овде советниците го фактички пробија еден балон кој досега не беше можно да се пукне, бидејќи партиските органи многу цврсто се држат од својот став и не беа така лесно приспособливи кон решавање на одредена состојба. Дали се случува? Точно, да, како што кажав и претходно, за одредени прашања, одредени точки кои што треба да бидат, да речеме, на совет, се случувало претходно да се дискутира и во партијата, да ги кажеме нашите ставови таму како советници, да кажеме за некоја одлука зошто е добра да се донесе, не само да се соберат политички поени, туку да биде во корис на самите граѓани. И често пати сме носеле такви одлуки кои што да речеме не биле не кореспондирале со ставот на партијата. Точно. Да, али сме наоѓале заедничко решение, заедно на општински комитет, заедно со советничка група сме носеле одлуки и мислам дека сега за сега постапуваме правилно. Сама себе си. Можеби на таквиот начин да работење сега ќе соберете поени, односно гласови за изборите. Па да се надеваме. Оставам на луѓето да си преценат кој како и што работел изминатиот период. Јас мислам како општо како совет и како советничка група предводена од ВМРО ДПМН направивме многу работи за градот Кавадарци, кои што во претходниот период да речеме дали немало време, дали биле подзаборавени. Или не биле толку храбри како вие. Точно. Да се донесат овакви одлуки кои што бараат многу макотрпна работа, многу внимание, многу посветеност. Така да мислам дека... Што би издвоили вие како координатор на советничката група на ВМРО ДПМН од вашата работа како круцијални или важни прашања кои сте ги решили вие? Со вашата одлука сте дале легитимитет на градоначалникот да ги реши? Точно. Значи ние на тогашните локални избори како
советничка група и како партија, нели, излеговме со програма за тие локални избори. Како наш кандидат беше тогаш господинот Митко Јанчев. И во првата половина од мандатот, речиси 90% од таа програма беше остварена. Тоа го имате вие вашата изборна Точно, програма? да, Добро? да, Така, точно. така. Ова сето што се реализира беше во програмата на ВМРО ДПМН за тогашните локални избори. Се реализира голем број на проекти. Значи, да почнам од добро, инфраструктура, специфично. значи направени се влезовите од Неготино према Кавадарци. Имаме проширено, нели, 3-4 ленти. Влезот кој што не беше довршен од претходниот градоначалник према Росоман, кога е тој влез. Исто така влезот од Возарци, и тој влез исто така е реновиран, направен е исто така нов влез тука. Улица Ресавска, да, така е. Не, улица Ресавска е малку подолу, кое што Така и моментално се реконструира и е во една завршна фаза. Добро. Кога спомнавте околу улиците, нели имаме комплетна реконструкција на улица Илинденска, комплетна реконструкција на улица Браќа Џунови. Значи се направија повеќе кружни текови, за мене исто така еден многу важен проект и за младите и за повозрастните групи, проект кој што дозволува една рекреација, тоа е велосипедско-пешачката патека. Значи еден проект кој што Градскиот зелен пазар, да. Тоа е точно. Значи тој е почнат сега, се планира негден ноември да биде во завршна фаза, тоест да се заврши тој проект, кошта околу 118, не околу, туку 118 милиони денари, што е приближно 2 милиони евра. Значи се направија доста работи. Кејот на реката е продолжен. Точно, да, тука нели ја опфаќа и велосипедско-пешачката пат. Во моментот И уште многу други проекти, да. Од тема сменета целокупната екологија на зградите. Да, па гледам и градскиот парк, да, точно. Без вашите одлуки, дали би можел градоначалникот Митко Јанчев да работи или да презема било каков чекор во кој се трошат народни пари? Па видете, колку е градоначалникот како функција во локалната самоуправа важен, толку е и советот. Во случајот советот на општина Кавадарци. Ние како советници сите точки, сите планови за работа ни биле доставувани, ние сме ги разгледувале, сме давале зелено светло, за некои работи нели имало и поголеми дискусии, имало несогласување, но сепак на крајот сме наоѓале заедничко решение. Во поранешните совети не можеш така глатко градоначалникот да реши да прави нешто без советниците. Тој најмногу се нервираше, например, ако нема виза за одредено задолжување за кредит голем кој ќе го плаќа владата или пак по половина или 70 со 30%, а ако не беа советниците. Не се сложуваат и тој проект пропаѓаше. Па добро сега овоа исто и како една препорака за идниот совет да дојде, нели, кога ќе дојде да се види како и што треба да се работи. Нели, со заеднички одлуки, со заедничко најдено решение, каде што сите страни би биле усогласени и задоволени за интерес на граѓаните, значи се направи еден голем број на проекти кои што се од големо значење на луѓето кои што живеат во оваа општина. Како го решавате проблемот ако случајно, например, СДСМ или ВМРО ДПМН имат различни гледања за решавање на овој проблем? Дали треба некој да попушти за да се реши прашањето или пак како наоѓате заедничко решение, така да ни објасните малку? Па имало дискусии каде што попуштила една советничка група, имало дискусии каде што попуштила другата советничка група. Нели сепак тие остапки што сме ги правеле биле сите за доброто на оваа општина, нели? И по тоа гледаме нели во овие изминати 4 години, скоро 4 години, во каков текст се движи општината, каков развиток нели имаме во овие 4 години со тие многу бројни проекти кои што се направија, кои што го олеснуваат едноставно животот на граѓаните во оваа општина. Не зборувам дека се е направено, никој не може да направи буквално се, нели треба да се остави нешто и за идниот совет, за иден градоначалник, нели, така да има постојано работа, кој сака да работи може слободно да си најде работа. Кажи ми, во октомври се изборите, дали вашата матична партија се подготвува за нив? Да. Значи, почнати се анкети, внатре-партиски анкети, како за советници, така нели и за кандидати за градоначалници.
Така да се надевам дека за месец-два ќе излезиме со состав, да. И за советничка група и за кандидат за градоначалник. Чув неофицијално дека има повеќе кандидати за градоначалник. Па има некои внатрешпартиски анкети кои што се одлучени нели од централно ниво да се спроведат анкети за тие луѓе. Мислам тоа е демократски и тоа е добро за една партија да се види кој каков рейтинг има, тој кој што заслужува, нели да ја добие кандидатура. Помлад или повозрастен член сте вие? Поборник да биде градоначалник? Искусен или не искусен? За мене е најважно нели да работи во интерес на граѓаните, но исто така да ги почитува и партиските одлуки. Добро. Тоа го вели многу често и на Не е важна нели возраста. Важно е нели човек да работи, да сака да работи и максимално да се вложи во таа функција. Сега се шпекулира со многу имења, дури и градоначалникот на оваа клупа седејќи и одговарајќи на некои прашања рече дека тој би сакал да биде и сака да биде кандидат за градоначалник во наредниот состав. Што мислите ви лично? Па доколку раководството на ВМРО-ДПМН одлучи така, мислам дека тоа си е најправилниот избор и ние стоиме како политичка партија, мислам јас како член на таа политичка партија. Нели стоиме. Дури лидерот Мицковски на едно прашање на наш новинар дали би ја поддржали кандидатурата на господин Јачев, тој рече ако во овој град го сакат или има добар бекграунд или луѓето сакаат да го продолжи тоа градење на Кавадарци, зошто да не ја поддржи таа кандидатура. Се уште рече дека не е готово. Така. Додека не даде виз за централниот одбор или извршниот ваш одбор, меѓутоа рече ако кавадарчани сакаат нема проблем. Па точно како што кажав, нели, прво има внатре партиски анкети. Таа процедура ќе биде спроведена без разлика на се. Да. Тоа било секогаш у пракса, дали за локални, дали за парламентарни избори, значи мора да има внатре партиски анкети. Потоа нели ВМРО-ДПМН е сериозна политичка партија, има тела кои што треба да одлучат. Нели ние како членови, како дел од општинскиот комитет на ВМРО-ДПМН, стоиме за тие одлуки. Добро. Изборите ќе дојдат, ќе имате ваш член, ќе имате избрани членови како советници. Кажете ми, што би требало Кавадарци доправо да биде благодарно на вашите одлуки, што треба да се гради во Кавадарци? Што е тоа што како програма ќе влезе во изборниот дел на вашата пропаганда за наредните избори? Па добро, моментално нели програмата се избира откако ќе се избере тој кандидат за градоначалник. Не, значи програмата се готви моментално нели во нашата партија, се собираат од местни комитети предлози, нели тие што се најпотребни за одредени местни заедници, така да таа програма моментално се изготвува. Ние ќе ја доставиме нели таа програма, предлог програма до централата во Скопје, каде што ќе се изготви, нели после тоа и кандидатот за градоначалник кој да биде со своји идеи, со своји допринос, само ќе ја надогради таа програма. Али у глобала нели сите како граѓани на општина Кавадарци знаеме нели каде треба да се движи градот, што треба да се прави во иднина. Значи секогаш има простор за уште работа. Вие сте член на општински комитет, член сте на највисоките партиски органи, би рекол. Во каква кондиција е ВМРО-ДПМН момент во Кавадарци? Значи ВМРО-ДПМН од секогаш било во добра и одлична кондиција. Функционираат сите тела во партијата, како на централно ниво, така и овде на локално ниво, функционираат сите местни комитети, општинскиот комитет и има ли демократска атмосфера во партијата? Да, апсолутно. Од секогаш го имало тоа, од секогаш имало дискусија, различни ставови, различни мислења. Мислам дека тоа е здраво како за едно општество, така и за една политичка партија. Пред некој ден прославивме 30 години од основањето, 21 година. На вториот месен комитет после Солунскиот. Кажете ми, дали за овие 30 години е созреана, има ли се уште време за зрење на партијата? ВМРО-ДПМН постојано се реформира. Добро. Значи доаѓаат и нови луѓе, нови сили, али секогаш има простор за уште подобро. Демохристијанска, десна е, Да, близко до народот, меѓутоа точно. се вклопува во новото време. Да. Можам да кажам, бидејќи вие како советничка група тоа го покажавте. Точно. Не се со заостанати ставови. Не. Ние на 20 идеалите што си постојат во таа наша политичка партија, значи сите ги почитуваме, али како што кажавте,
ВМРО ДПМН постојано се движи во една нагорна линија, се реформира и мислам дека ВМРО ДПМН е моментално една модерна европска партија и членка на ИПП. Многу трансформации во државата се случија во последно време, последниве 3-4 години. Го сменивме името. Не сме Република Македонија, туку Северна Република Македонија. Со бугарите имаме може затегнати односи. Тука некој јазик наложите веројатно со СДСМ. Со албанците имаме исто така еден проблем со така наречената Тиранска платформа, во која голем дел од правата им се дадени на нашите сонародници од албанска националност. Со некои ставови не се служувате, со некои се служувате, меѓутоа на свој начин. Што како партија имате овде во Кавадарци изградено како став за овие три прашања? Околу договорот со Бугарија, значи има некои работи некои црвени линии кои што ВМРО ДПМН не може да премине преку тие црвени линии, па пример како што е името на Гоце Делчев. Не може еден таков лик кој што се борел за македонска државност сега да го делиме нели со една, со две, со три држави. Точно. И исто така со името. Значи лично и за мене, а исто така и за политичката партија ВМРО ДПМН, која што јас сум член, останува Република Македонија. Според мене тоа име беше противуставно сменето, немаше еден пас, немаше дозвола од страна на граѓаните, тоа нели се докаже и на самиот референдум, така да според мене Република Македонија е името на оваа држава. Кои се тие други црвени линии кои не сме да бидат поминати за да го зачуваме нашиот идентитет? Дали има што нешто што? Па националноста, историјата, мислам дека се една светост за секој еден народ. ВМРО ДПМН не може да премине преку тие линии. Мислам тоа е јасно и по резолуцијата што е поднесена сега нели од страна на пратениците на ВМРО ДПМН и мислам тие се јасни ставови на нашата партија од секогаш и нема да има тоа. Има ли единство во спротивниот табор на СДСМ, што мислите за ова прашање? Па не знам, тоа се политики кои што се решаваат главно у Скопје преку централните комитети, централните одбори, така да оставам нели на раководствата да одлучат, а после тоа нели ние како членови, како делови на општински комитети да ги следиме, да ги спроведуваме тие политики. Али мислам дека ставот на ВМРО ДПМН е јасен, дека од тие црвени линии, како што ги кажав, националноста, историјата нема преминување. Колку е тешко еден млад човек кој се занимава со медицина да најде време и за политика, и за семејство, и за професионална работа? Па тешко. Тешко е, да, ама кога се сака нешто, нели може да се најде време. Мислите, амбиција? Точно. Кога се има амбиција, може да се најде време. Успевам, за сега успевам да најдам време, па за во иднина ќе видиме. Каде е иднината на ВМРО ДПМН според вас? Иднината на ВМРО ДПМН е да ја води Република Македонија, да ја води во една европска насока, нели, како членка на Европската унија и да се модернизира ово општество. Имаме ли сила како народ и потенцијал тоа да го направи? Има. Македонскиот народ имал потенцијал од секогаш и мислам дека заслужуваме да бидеме членови во тоа европско семејство. Ке ни биде ли тешко да се оддепим малку од традиционалните вредности? Па видете, тие традиционални вредности треба да си ги почитуваме, треба да си ги сакаме. Нели, тие ни се светост и не треба да отстапуваме од тие работи, како што кажав, но треба да работиме и за еднината, треба да гледаме напред и да најдеме едно заедничко решение со нашите сојузници. Доктор Тони Нешковски е женет, има мало бебе, наоѓа време и за политика, наоѓа време и за партиски составници. Го чув и неговото име како кандидат за градоначалник. Па добро, не знам, јас околу тоа не сакам да дискутирам, оставам нели на партиските органи да си одлучат. Моментално се гледам нели како иден специјалист. Сакам малку повеќе време да посветам таму, но како што кажав, нели наоѓам време и за политиката. Еве, јас сега немам прашање, ако сакате нешто да кажете, повелете.
Па најпрво ви благодарам за поканата, ми беше баш пријатен овој разговор. Уште еднаш сакам да ги поздравам сите гледачи на вашата телевизија, сите кавадарчани, да им посакам добро здравје, а на идниот совет сакам, независно каков состав ќе биде тоа, да им посакам успешна и плодна работа, да им посакам поуспешна работа од овој совет и да работат само во интерес на граѓаните, за да можат луѓето во општина Кавадарци да ги почитуваат сите благодети кои што ги нуди едно општество. Ми беше задоволство, благодарам за разговор. Исто и мене, ви благодарам. Почитувани гледачи, тоа беше доктор Тони Нешковски, млад политичар, на кого му предвидов на почетокот на емисијата плодна работа во иднина. Се надеваме ќе биде така со оглед на неговиот потенцијал. Ваквите луѓе всушност ќе го водат Кавадарци наредните 10, 15, 20 години. Се надевам дека успешно ќе го водат, како што сега овие политичари кои се моментално на власт успеваат некако да го задржат трендот на раководењето на градот и да покажат колку можат и знаат. А последниве 3-4 години се види дека навистина многу знаат. Затоа од оваа дистанца сметам дека Советот општина Кавадарци и градоначалникот оваа локална самоуправа даде максимум за да го направат својот град убав за живење не само во овие години, туку и наредните децении на постоењето. Благодарам што не следевте и ова вечер. Ние во идната емисија продолжуваме со нов соговорник во емисијата Отворена зала.